Подобра животна средина и инфраструктура, блиска соработка со граѓаните. Ова и денеска беше во фокусот на кандидатите за татко на главниот град. Актуелниот градоначалник и кандидат за трет мандат, Коце Трајановски, заедно со кандидатот за градоначалник на Чаир во посета на општината, најави реконструкција и проширување на булеварот Никола Карев во должина од 1200 метри. Со реконструкцијата и проширувањето ќе се добие нов модерен булевар, кој што ќе има четири коловозни ленти, велосипедски и пешачки патеки околу него, ќе биде исто така со вертикална и хоризонтална сигнализација, и исто така ќе бидат поправени долу и подземните инсталации, фекална, атмосферска канализација. Така да, ова тесно грло, кое што е досега во градот Скопје, сметаме дека ќе биде проширено. Кандидатот на СДСМ Петре Шилегов и кандидатот за градоначалник на општина Центар Саша Богдановиќ беа во ГТЦ. Најавија санирање на штетите во Трговскиот од, како што велат, негрижата на општинската власт, како и детално разгледување на проектот Скопје 2014. Како идна услужна локална самоуправа, ќе се водиме исклучиво од потребите на граѓаните, а одлуките ќе ги носиме исклучиво во консултација со вас и со стручната јавност, бидејќи создаваме град за сите. Затоа ја почитуваме волјата на граѓаните за изгледот на градскиот трговски центар во Скопје и ќе го оставиме отворен за сите. Градскиот трговски центар бил изграден за да биде отворен. Таков и ќе го направиме. Ова е петти ден од почетокот на изборната кампања. Кандидатите за градоначалници секојдневно се на терен и остваруваат средби со граѓаните на кои што ветуваат решенија за подобрување на животот во нивните општини.